Добро утро, почитувани гледачи. Во денешното издание на Фактор здравје зборуваме за важноста и улогата на физикалната терапија во превенција и лекување на остеопороза. Остеопорозата е хронично заболување кое што придонесува да дојде до намалување на густината на коскената маса, а тоа од друга страна го зголемува ризикот за скршеници. Кај секого може да се јави, жените многу повеќе страдаат од остеопороза, а третманот е со лекови, исхрана, промена во животниот стил и се разбира физикалната терапија која што е многу важна и неопходна. Токму на оваа тема утрово зборуваме и разговараме со професор доктор Валентина Коевска, специјалист физијатар од Универзитетската клиника за физикална медицина и рехабилитација, председател на Македонското здружение на физијатри. Добро утро и добре ни дојдовте. Особено чест и задоволство ми е што сум гостин во вашата емисија. Да, драго ми е и мене, доктор Валентина. И еве на самиот почеток, зошто остеопорозата не треба да ја сватиме само како диагноза, туку како сериозна состојба и заболување? Така, остеопорозата е една модерна болест, да кажам, на денешницата и е четврта болест по сериозноста и нејзините последици. Остеопорозата треба да ја сватиме сериозно во периодот кога децата растат, се развиваат, меѓутоа во периодот на средната животна доба, а особено во возраста, односно со старењето. Так. Секако ние одиме во еден правец, значи коската губи во својот квалитет, она се нарушува низината микроархитектура, низината градба, она станува крхка и многу фрагилна, склона кон фрактури. Токму тоа и првата манифестација на остеопорозата, значи она е тивка болест, нема симптоми. Меѓутоа како прв симптом може да биде фрактурата. И тоа нискоенергетска фрактура, што значи пат од рамно, од ниско. Така, од едно невнимателно, велиме, од наједноставно одење, па подсопнување, така може да се може да се случи. Јави еден пат од столица. Кај жените многу почесто така, отколку кај мажите. Да, жените секако имаат и повеќе заболувања, едното е и остеопорозата, токму ради естрогенот, хормонот, кој што во периодот на перименопауза многу се намалува, а он има улога во одржување на густината на коската. И затоа на секоја четврта жена еден маж има само остеопороз. Така, да. Значи поголема е предиспозицијата и затоа скринингот треба да опфати претежно жени, но секако и мажи, меѓутоа да се инсистира на жени и тоа во периодот на перименопауза, кога ќе почнат првите они симптоми на пат на хормоните. Значи, и секако доколку има позитивна фамилиарна анамнеза, значи во фамилијата мајката, бабата имала диагностицирана остеопороза или некоја компликација од остеопорозата, сепак треба да се даде приоритет. Така да тој период кај жената може да биде околу 50 години вообичаено, меѓутоа знае да се јави и порано. Токму ради модерниот начин на живот, стресот, низа заболувања, затоа треба порано да се упати на диагностика за остеопороз. Така, како жени да помислиме дека не треба да чекаме само да настапи менопаузата, така па да ги правиме овие како скрининзи, велиме некогаш превентивно, некогаш и ако нешто се појави како проблем, туку многу порано да помислуваме на сето тоа. Да. Ќе продолжиме со разговорот веднаш по првиот блок реклами. Останете со нас, почитувани гледачи, ве поканувам да се јавите, да поставите прашање и се разбира да го добиете советот и препораката. За важноста и улогата на физикалната терапија во превенција и лекување на остеопороза разговараме со професор доктор Валентина Коевска, специјалист физијатар од Универзитетската клиника за физикална медицина и рехабилитација и председател на Македонското здружение на физијатри. Доктор Валентина, кои се фактори на ризик кои што дополнително придонесуваат за појава и развој на остеопорозата? Така, го спомнавме еден од многу битниот фактор, тоа е полот, кај женската популација повеќе, но постојат и други два, тоа е секако и возраста, рековме фамилиарната позитивна анамнеза и секако и расната припадност, многу повеќе има кај белата раса. Меѓутоа ние на овие фактори не можеме да влијаеме, нели? Да. Има фактори на ризик на кои што можеме да влијаеме и тука најмногу треба да сториме и тука даваме предност, да кажам, на физикалната терапија и секако после рехабилитација. А тоа е секако начинот на исхрана, многу битно, доволно да се внесува калциум, D витамин,
кој што е многу битен, особено неговата активна форма за ресорбција на калциумот и неговото вградување на калциумот во коските, потоа и храната која што секако треба да ги содржи калциум, тука не се млеко, млечни производи, брокола и така натаму. И секако физичката активност. Еден од најбитните фактори, значи мора да биде тоа комбинирано со физичка активност, дали ќе биде спортување или што имаме ние афинитети према пешачење, возење на точак, планинарење, одење во джим сала и така натаму, сето тоа е многу битно. И кој што и да одбере и според возраста и според можностите, така ќе биде добро и ќе биде доволно. Така, доволно за да што го правиме лично за себе, така? Така, за себе, тоа да речеме се еден нефармаколошки пристап и секако ние како лекари учествуваме во тоа во едукација и третман на пациентите да ги стекнат тие правилни животни навики. Меѓутоа ќе додадам дека има и фактори како што се заболувања, кај што секако во самата, значи генеза да кажам на болеста се јавува и како секундарна таа остеопороза на кој што ние многу не можеме да влијаме, меѓутоа сепак треба да се потрудиме значи да таа коска или тој квалитет на живот пациентот го одржува. Така. Она што во младоста, така градбата на коската, нели, до одредена возраст, значи, така пикот си го достигнува. Така, за кога зборуваме конкретно нели за превенцијата, најбитно е во детската возраст правилната исхрана и секако физичката активност кај децата. Значи да се стимулираат да спортуваат, затоа што вие добивате квалитетна коска со физичка активност кога коската трпи стрес. И на тој начин практично вие правите банка за во староста, она што сте го направиле до 24-та, 27-та година од животот, веќе имате една добра квалитетна коска, резерва, која што понатака нели после 65-70 години таа резерва природно е да се намалува. Значи, а коската пак е живо ткиво, така? Живо ткиво, значи практично така и се надградува, така? Да, значи коската е метаболно активна постојано. Значи таа се изградува и се разградува. Разградувањето се должи на клетки кои се викаат остеокласти, тие се постојано активни, меѓутоа и коската истовремено се изградуваат остеобласти. И сега во периодот на младоста постои рамнотежа. Во адолесцентниот период. Колку се создава, толку се разградува. Меѓутоа, подоцна во животот веќе со возраста и старењето се зголемува активноста на остеокластите, а се намалува активноста на остеопластите, односно повеќе се разградува, помалку се формира. Тоа е природен процес, кој што е најмногу активен во периодот на менопауза за кај жената. Значи, тие први 10 години од постменопауза, 20 до 30% од густината на коската се губи. После тоа веќе таа се губи, меѓутоа тоа оди постепено и пополека. Не е толку коската метаболно активна како и сите други нели активности во организмот се, значи метаболната активност се намалува воопшто, значи со возраста. Кога е најдобро да се направи? И на мускулното ткиво исто да се надоврза, освен коската и исто така и активноста на мускулатурата. Така зашто велиме секогаш за јакнување на мускулатурата, така тоа го постигнуваме со физичката активност, така на тој начин придонесуваме. Значи практично ние со физичката активност и со вежбањето придонесуваме не само во одржување на коската, меѓутоа во одржување и подобрување секако и на мускулната ткиво, на мускулатурата. Затоа се инсистира еден мултидисциплинарен пристап во лекувањето на остеопорозата. Че ние многу повеќе специјалности сме вклучени, не само во диагностика, него и во лекување на болеста. Меѓутоа, ако очекуваме добар резултат кај пациентот, треба сите ние да бидеме нели вклучени од една страна медикаментозната терапија која сега е достапна и е на позитивната листа, се надевам и по модерната терапија ќе е веќе близена и кај нас и така натаму дека ќе биде за доброто нели на пациентите, меѓутоа суплементите како што се нели правилната исхрана, калциумот и витаминот и трето секако физичката активност и вежбите. Кинезитерапијата, ние како што ја велиме нели физијатрите, ќе придонесат за комплетно згрижување и подобрување на здравјето практично на пациентите со остеопороза. Без оглед дали се работи за примерна постменопаузална или за секундарна остеопороза, затоа што сепак тоа се пациенти кои што треба да имаат квалитет на живот. Знаете, ние значи да имаат сега со возраста и модерниот начин на живот, едноставно нели ние многу социјално живееме, се дружиме, сепак дали животот оди понатаму, ако дозволиме пациентката нели
да ги има последиците од остеопорозата. Она се повеќе ќе се затвори, ќе биде екскомуницирана и на тој начин ќе се повлече во една депресија и не е тоа во ред, ќе имаме несакат крај и последици од Така, и остеопороза. ограничувањата кои што би ги прави остеопорозата, ако не се посвети внимание на неа, така, ако Да. не се свати озбилно и не се Да. третира, тогаш ве ограничува и во многу други работи. Па Да. тоа се Социјалниот живот нели подруго е си носи помал. други. Да. Така и активностите од секојдневниот живот се исто така многу потешки, посложени. Последиците се сепак катастрофални, морам да кажам, тоа е посмртност четврта болест во светот, се заради низините последици. Повеќе која што нели возрастната популација многу повеќе ги трпи. Значи развојот на кардиологијата, кардиохирургијата го продолжи животниот век на пациентите дефинитивно. Меѓутоа и коските стареат. Така да со возраста затоа и е висок процентот на смртност кај остеопороза. Кога прв пат треба да се направи? Декса скен, така? Декса, кога зборуваме за дијагностика, дијагнозата и каков е редоследот, така, со што треба да се почне за... Да, за да ги информираме нели популацијата што треба да направи за да нели навремено стигне од таму каде што треба и да ја зима, нели ако треба терапијата и да ги следи препораките. Значи, прво и основно, ретко се јавува болка, рековме тивка болест. Обично болката се јавува кога нели првин во грбот, токму ради намалување на висината на пршлините, ради последиците нели од нарушување во архитектониката на пршлините, тие микрофрактури, се јавува компресија на околните меки структури, компресија на нерв и тогаш се јавува болка. И обично таа е грбна болка, која што типично се шири према градниот кош во вид на стегање. И затоа она што прво треба да се направи преку матичниот лекар е да се упати пациентот да направи рентген. Нели, една обична нативна рентген слика која што многу ќе ми каже од каде понатака да продолжиме. Како да се продолжи. И секако без оглед и да биде уредно, нели, на оно второ што следи, доколку ги има овие ризик фактори пациентката, што ги спомнавме, нели, рана менопауза, понатака нели други заболувања и слично, или позитивна фамилиарна анамнеза, се прави DEXA скен. И практично тоа е златен стандард во дијагностика на остеопорозата. Така да. Мислам дека имаме веќе гледач на линија, да го слушнеме прашањето. Добро утро, повелете. Ало. Добро утро. Добро утро. Поздрав до докторката и до вас, доктор. Така да праша, има остеопороза. Малку погласно. Да. Само ќе ве замолам погласно за да можеме да го слушнеме убаво прашањето. Имам остеопороза на долги години. Добро. Кога бев помлада, не осеќав толку, али сега сум веќе 63 години. И докторите не го земаат тоа за озбилно, ама сега еве 2 години направив и DEXA скен и овие магнетни резонанси, сите работи ги има испитано. Ама многу сега има болки и дали е можно болкава, дали од ова од остеопорозава, кичмениот стов ми се откажуваат, 2 години скоро дома су затворена, више не може да ода, да се движа. Нигде, ни јадење да направи, ни да излезе по улици, само дома су, нон-стоп, до електричен и назад. И ми идат паѓања, ми кажи ово од кај опашкава да што викаме ние, кичмениот стов. И зема сите лекарства, нема никаква помош. Дали ми дава толку болки и потење ова, несоница, болка, неиздржлива болка, со плачење, нон-стоп, целноќ плаче, не може да стига никако. Така, Така и доктор само да ве Гучев праша бе, докторката. Слушате ли? Да. Колку сте и возрастни? 63 години има сега, а ја има пред 10 години фатена остеопороза, не е земана озбилно докторите кај нас толку. Не ме смета како заболена, али сега више тоталното остепена. Градниот кош ме боле, прешките ме болат, све не може и да спије ништо. На со која страна да легна, дали дават такви болки остеопороза или нешто друго? Или нешто друго, добро. Еве сега ќе слушнете и совети и препорака. Баш буквално сето она што и го набројавте, така, доктор Валентина, така како Да, во секој случај за да проблеми. бидеме сигурни дали е сигурно остеопорозата или не, нели сепак треба да се направат детални испитувања вака, нели анамнестички ние не можеме да утврдиме дека да точно е остеопорозата, меѓутоа она што го кажа пациентката и возраста и дека била дијагностицирана, нече и веројатноста по моментов е да може да е болката. Зошто? Затоа што со пациентката веќе 10 години има дијагностицирана остеопороза, тоа е долг временски период, кога се, нели, може да се јави деформитет од типот на кифосколиоза, тоа е искривување на рбетот, тораколумбалниот дел од рбетот, губење на висина,
А доколку нели не вежба во овој период ради болката, ќе настане нели намалување на мускулната речи, атрофија и она е потешко веќе движењето, ограничена, значи веќе го намалила социјалниот живот, не може, значи имобилизирана е заради болката. Значи лекувањето секако бара сериозен пристап, значи и соработка со пациентот. Долготрајно е лекувањето, значи се работи за третман медикаментозен, предпоставувам дека и биле препишана медикаментозна терапија кај пациентката која што бара долго време зимање и таа не дава така брзо резултати. Истражувањето покажува дека да, и медикаментот влијае и ја намалува болката, меѓутоа треба редовно да се следи пациентот, редовно да се зима терапијата и она што е многу битно во комбинација со вежби. Значи цел овој период треба да се практикуваат вежби кои што во моментот пациентката има болка, меѓутоа и практично представува кандидат за третман и лекување стационарно во нашата болница, за да можеме да видиме, правилно да прегледаме, следиме и да ја препорачаме соодветни вежби. Значи и секако можеби и физикални модалитети кои што ќе ја третираат болката, освен или аналгетикот. Значи треба комплетно да ја и прегледаме постапката и процедурата така за да еве ако воопшто досега и не дошла така. Да. Постапката и процедурата, значи треба да се направи, да видиме последен пат кога е направен DEXA скенот, да добиеме информација за минералната густина, нели, и нормално скорот и врз основа на низината кондициона способност, значи и тука проценуваме коморбидитети, дали има возраст на 63 години, меѓутоа се уште добар квалитет на живот. Морам да кажам кога нели треба да има социјален живот и да се препорача терапија или она што е она не живее во Скопје, секако би требало да дојде со упат кај нас за да ја закажеме и стационарно да ја спроведеме физикалната терапија и рехабилитација. Така. И кога веќе едно нешто ќе се направи, после останува нели човек сам во домашни услови да си продолжи така со одредени али вежби. секако треба и до комплетна лабораторија од матичен литар, да има нативна рентген слика и секако да се направи DEXA скенот. Така, да. Дали имаме и следен гледач на линија? Добро утро, ве слушаме. Добро утро. Поздрав за вас во студиото. Ви благодариме. Сакам да поставам едно прашање. Јас сум оперирана од карцином на тироида жлезда и паратироидна. Што значи зимам поголема доза на калциум карбонат, рукалтрол и со тоа веќе 5 години како сум оперирана. Ми кажа дека не смем другите лекарства на реуматологија, ортопедија ради карциномот, освен аналгетици. Сега, по примањето на радиоактивен јод, јас добив отоци во нозете, а и со времето, веројатно и ради болеста, нели, тироидата се знае што е, многу ми страдат колената, и долните скоцни зглобови на стапалата, ми се кочат прстите и направив, отоци имам огромни, некојаш не можам ни да одам, макар да се трудам да пешачам по пола сат дневно. Сега да направи, дури сега ми дадоа да направам снимка на скоцните зглобови, зашто имав многу големи болки. Може ли да ви прочитам, сега баш го земав вчера така, знаете, во интерес на времето, од ова доктор Валентина што ни го кажа гледачката, доволно ли е да дадеме препорака и совет? Барем што... без совет. Да, предпоставувам дека се работи за артрозни промени на скочите зглобови и на колената, кои што нели одат со возраста, како што стараат коските и овие дегенеративни промени на коските се многу чести. Предпоставувам дека се работи за дегенеративен ревматизам, сепак ќе треба пациентката да дојде на еден комплетен преглед, за да ја видиме рентген сликата и да видиме што можеме ние да придонесеме во лекувањето од страна на, сметам, физикална терапија или физикални процедури и секако еден соодветен програм за вежби за долни екстремитети и така натаму. Да секогаш велиме индивидуално кон секој пациент, нели, според состојбата, ама и покрај сите потешкоти и проблеми кои што ги чувствува, гледачката рече дека успева, односно упорна е да се движи барем малку, така? Да, видете, секако ние препорачуваме физичка активност, онолку колку што може. Нели, секако може да си зема аналгетици, меѓутоа аналгетиците си имаат негативни нос ефекти, не треба предолго
да се зимаат, значи не ги при само во акутната фаза, колку да се намали болката и потоа нели воведуваме третман ние со физикални процедури и соодветен програм на вежби за долни екстремитети, меѓутоа доколку е возрастна пациентката може и да оспособиме за користење на ортопедско помагало. Така, да. Значи тоа Да. повеќе фактори влијат. Она што советуваме конкретно нели за остеопорозата, ние во нашата клиника имаме воведено соодветен програм за вежби за остеопороза кој што веќе десетина па и повеќе години се наша пракса и имаме извлечени позитивни искуства и спроведено истражување каде што се покажа дека доколку ја комбинираме соодветен програм на вежби и доколку ги почитуваат пациентките барем минимум година дена изимаат терапија, секако ќе даде подобри резултати. Пациентки кои што само да речеме зимаат суплементи. Така да убаво би било да се посвети внимание на општата популација, да стекнат нели навики да вежбаат, за да немаме последици кои што ги чини не само семејството, економски верувајте и самата заедница, самото општество. Така, да. Зошто да биде нарушен квалитетот на животот до толку кога може нешто и веќе да се преземе и да се направи. Дали имаме и следен гледач? Добро утро. Повелете. Дали се слушаме? Еве ќе се обидам уште еднаш. Дали сте на линија? Повелете со прашањето. Ајде, ќе погледнеме уште еден блок реклами, ги очекуваме вашите јавувања, се разбира, за да го добиете советот и препораката. Така. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Валентина, да, превенцијата е многу важна. Јас верувам дека од сето ова што и досега го спомнавме, малку поинаку ќе размислуваме и малку поинаку ќе се однесуваме. Остеопенијата, само кратко да ја споменеме. Е како некоја состојба пред остеопороза и треба ли да внимаваме во тој период на нешто, доколку веќе се открие? Така, остеопенијата е значи една состојба која што веќе треба, значи мора да се реагира за да не дојдеме нели да веќе дијагностицирана остеопороза. Значи остеопенијата е баш оној период кога можеме и најмногу да направиме. Верувате, истражувањата покажала светски дека баш во тој период и може да се јави компликација затоа што нели ние како пациенти нели не знаеме дека имаме остеопенија, не сме толку критични, се изложуваме можеби на активности со поголем стрес и така натаму и последиците се поголеми. И почесто бројката на пример на фрактури, некои истражувања покажале дека почести се во периодот на остеопенија, затоа што жената или односно пациентот не знае, не ја спроведува нели лекување и последиците се јавуваат. Во секој случај третманот и лекувањето не се разликува многу, ама сепак се разликува. Во кој смисол? Многу повеќе можеме да направиме во остеопенијата, верувајте. И да ги превенираме, сето она што е потребно, ќе го намалиме ризикот од остеопороза понатаму во годините? Да, затоа тука можеме многу повеќе да направиме, што ќе ги намалиме последиците, ќе воведеме на време, или ако до тогаш не сме внимавале на исхраната, ќе воведеме доволно калциум, D-витамин. Истражувањата покажаа дека кај жените ние имавме едно такво истражување во нашата клиника, видовме дека дури 82% од жените имаат дефицит на витамин D и покрај тоа што имаме многу сонце во нашата земја. Значи, затоа треба да се време да се привземат некои, така кажам, постапки за да ги намалиме последиците. Сега, што се однесува до третманот во однос на кинезитерапија, би сакала да вака да истакнам, се уште препораките на Интернационалното здружение за остеопороза се да внесуваме дневно 800 до 1000 милиграми нели калциум, минимум 1000 единици D-витамин и вежби. Два типа на вежби, тоа ни се вежби со оптеретување на собствената тежина, тоа се како пешачење, џогирање, планинарење, возење на велосипед. Сега видете, тука имате вежби со висок и низок импакт. Во остеопенијата, конкретно кога зборуваме и ке нагласам, треба со висок импакт. Значи, тоа се вежби каде што треба да се џогира, вежба каде што треба да планинариме, значи, дури можеме во джим сала, меѓутоа со дозирано оптеретување, за да нели
не направиме оштетување на коската. Значи, со висок импакт истражувањата покажале дека имаме подобри резултати. Ја одржуваме, па дури некаде, во некој случај може да се подобри коската. Со низок импакт вежби тоа ви се пешачење. Они се многу значајни за колкот и се многу добри. Да. Ја подобруваат и кондицијата, значи и општата здравствена состојба, меѓутоа и секако влијаат на колкот, толку нели на ребетот не. Кога се однесува за пливањето, и тоа се препорачува, не влијае многу на коската, меѓутоа многу влијае на мускулатурата. Ја подобрува кондиционата сподност и буквално секој дел од телото, кардио, нели, васкуларниот, односно кардиопулмоналната состојба подобрува и на некој начин го сприма телото повеќе за да може нели да вежбаме. И вежби со отпор, тоа се вториот тип на вежби, со отпор, со тежина, со текчиња, со медицински топки, со експандери, со значи помошни средства од кинезитерапија, може да биде или лајт машина, сега зависи доколку станува збор за превенција, почетна остеопенија, меѓутоа во остеопорозата тоа додатно оптеретување треба да биде дозирано. Значи како временски, така и со тежината. Не смеат да повеќе, еве пример ќе дадам, да криваат тежина од 2,5 килограми во еден екстремитет, че вкупно 5. Доколку вежбаат со текчиња, тоа треба да биде во растеритна положба, значи дали ќе биде во лигната, ќе биде во седната положба. Значи затоа треба да се направи соодветен програм, според возраста, според тежината на болеста, според кондиционата способност. Какви вежби да се применуваат? Да се применуваат и да се прилагодат и на коморбидитетите. На 60 години станува збор за возрастна популација со многу заболувања. Што се однесува токму за популација над 65 години, програмата за вежби треба да содржи освен вежби за јакнење на мускулатурата, на горни, на долни екстремитети, подобрување на еластичноста, секако да не ја забораваме она мускулатура на грбот. Повеќе стручно ние викаме паравертебрална мускулатура, нели, да слушателите за да разберат, тоа се мускулите на грбот, долж ребетот, градниот кош, за да се зајакнат, затоа што тие мускули го држат ребетот. Ние мораме да ги одржуваме, добро да ги тонираме и секако на некој начин со редовното вежбање минимум 2 месеци ќе ја намалиме болката. Па дури со текот на времето таа може и да исчезне. Она што исто битно за возрастна популација, тоа се вежби за координација и баланс на трупот, на телото, која што нормално со возраста концентрацијата, мислењето успорува, нели, агилноста, спретноста и затоа треба се помина се жалати на вртоглавица. Тие се многу едноставни вежби, може да се прават и во домашни услови, може да ги научат во нашата институција, во било која, нели, специјализирана установа или специјалистичка ординација. Значи, тие вежби се воведени веќе во праксата многу долги години, не се специфични само за остеопороза, значи се применуваат и со овој вид на вежби кои што се едноставни и може да ги прави пациентот во седечка положба, може да ги повторува неколку пати во денот, превенира практично фрактура на било кој дел од телото, било на раката, било на колкот. Друго што имам да додадам, треба и навремено да се посоветува и какво ортопедско помагало треба да се даде. Затоа што и ортопедските помагала придонесуваат во третманот. Тука би ги спомнала да ги прифатат, нели, повозрастните како нешто што ќе им помогне и ќе ги заштити на некој начин, така? Конкретно кога се работи за болка во грбот и слично може да помогне титораколумбалните корсети. Они го растеретуваат ребетот, барем во таа субакутна фаза, кога е многу јака болката, треба да се растерети ребетот за да се намали болката. Треба да се даде совет на пациентот колку долго треба да го носи, дали му е тој соодветен за него, значи да биде стручно припишан и применат. Затоа што дел од тие корсети пациентите остваруваат преку фондот да ги добијат, нели, со доплата. И она што би го советувала и дали треба да користи бастум, троножен, четвороножен бастум, одалка и слично, како да ги примени, како да ги користи, значи тоа сепак е процес на учење. И тоа е тоа. Така да. Ама ќе се научи нештото, така и ќе се применува и ќе се направи добро за себе. Мислам дека имаме и гледач на линија. Добро утро, повелете. Дали се слушаме? Добро утро. Да го намалам телевизорот. Ејте така, намалите го тонот и повелете со прашањето. Вака, јас сум, да кажеме, малку
помладата пациент, структура на пациенти од она што зборува докторката во главно во емисијата. Имам 50 години и сега имам, да кажеме, заболување кое што беше лекувано и после кое со неколку хемотерапии, така, со трансплантација на коскена срцевина и после тоа примав, тоа беше пред година дена од прилика и сега пред 3 месеци почнав да примам кортикостероиди поради некои реакции. Меѓутоа, од пред, да кажем, околу нова година ми се појавуваат болки, тие се многу големи, многу интензивни болки во долниот дел на грбот и потоа се прошируваат од пред 3 месеци 2,5 нагоре. Сум била, значи, сум правила и декса од прилика околу во февруари беше и потоа примам терапија од калциум и D-витамин 3 до 4.000 мене ми се кажани интернационални единици препорачани. Меѓутоа, забрането ми е да вежбам, затоа што всушност имам и брза, така ми објаснија, брза кифоза, значи настаната е брза кифоза, искривување брзо на горниот дел на грбот и 7-8 сантима намалување на висината за многу брз период. И тоа резултираше со огромни болки, значи при спиење, не можам да се движам. И сега докторите и физиотерапевтите и физиатрите не ми дозволуваат воопшто вежби. Само ми дадоа долен корсет, горен корсет за тораколумбален пластичен. И толку. Значи не ми даваат ни масажи, ни ништо. И тука ми е проблемот. Доволно ли е ова, доктор Валентина, врз основа на ова што ни го кажа гледачката? Ви благодариме. Предпоставувам и сигурна сум дека станува збор веќе за една секундарна остеопороза, каде што нели третманот и лекувањето и си имаат и нели други последици, имус ефекти, значи цитостаците се многу токсични за нели организмот. Тука станува збор за една состојба каде што пациентката има нели болки, кажува ни забрането е вежбање, меѓутоа сепак мислам вежбање во висок на физички активности кои што би го оптеретиле организмот. Значи, не во буквална смисла да не се вежба. Сигурно е препорачано прошетки, сигурно респираторни вежби може колку толку да ги изведува, кои што се исто значајни. Многу вежби активно подпомогнати, предпоставувам и активни вежби може да изведува во растеритна положба на горни и долни екстремитети колку задржување на мускулното ткиво. И сега што се однесува до физикалните модалитети, и нели тука нормално би се оградиле ние физијатрите, секако не треба да ги дадеме освен една која што е дозволена и по светски стандарди, тоа е тенсот. Таа е, значи, физикален модалитет кој за третман на болка, кој што нема контраиндикации, тоа може да и се даде на пациентката. Масажата, како што кажа, точно има тука веќе двојни, да кажем, размислувања, каде што се препорача, меѓутоа и не се препорачува, токму заради општата циркулација, што ја подобрува и наводно може да ја влоши нели општата здравствена состојба кај пациентката. Така да сметам дека кај незе би можела да се препорача овој физикален модалитет тенсот, кој што не е штетен, колку толку ќе ја ублажи болката, нема да ја реши, затоа што при сите овие физикални модалитети, кои што и ние ги даваме во праксата, значи, они ја намалуваат, ја третираат болката, меѓутоа го третираат симптомот. Основното заболување не може да го излечат, значи, и делуваат за тој временски период, па и после тоа. Да кажам, меѓутоа не излекуваат, таа може повторно, нели, да се јави. И тука би се надоврзала сега конкретно, пошто емисијава нели ни е посветена и за остеопорозата, дека кога имаме болка кај остеопорозата, може да се дадат и физикалните модалитети. Значи, дали ќе станува збор за магнетната терапија, интерферентните струи, диадинамските, терапискиот ултразвук, ласерот, како што е нискоинтензивниот и така натаму, сите тие ние ги препорачуваме. Со тоа што дел од нив, како што се магнетната терапија, односно нискофреквентното пулсно електромагнетно поле и интерферентните струи имаат и стимулативно дејство на коската. Така да секако ги препорачуваме. Во комбинација
кога ќе почне да се намалува нели болката, примена на ортопедско помагало тораколумбален корсет, може и секако се воведуваат вежби. Значи ние имаме два типа на вежби, активни вежби, меѓутоа тие може да бидат и статички вежби, кои што се прават во мир, само со стегање, пака описно ќе го кажам, со стегање и опуштање на мускулот, тоа се квалитетни контракции, значи неколку пати во денот да ги прави пациентот секако на оние поголеми крупни мускули. Како што ни се нели сега малку стручно да биде бицепсот, трицепсот, тоа е на горните екстремитети, квадрицепсот, хамстринзите, на задната ложа на бутот, на предната ложа ни е квадрицепсот, глутеалната мускулатура, нели абдоминалната, стомачната и таа може да се вежба со, како ги велиме ни, изометрички вежби по праксата, вака стручно, може да се покажат на пациентот да ги изведува во домашните. Најразлични моделитети кои Значи, што се имаат нудат, повеќе се нудат, специјалистот има, физијатар така одредува што за која состојба и според можностите, Да. ама сепак треба да го применуваме така да не оставаме да ни направи дополнителни компликации, да ни го отежни секојдневието и да биде уште посериозна од она што била. Да. Ви благодарам за гостувањето. Во следна прилика ќе спомнеме и за активностите на Сдруженијето на физијатри на Македонија, сето она што го правите во поглед на Да, го правиме. Па ние во принцип сме долготрајно едно здружение со еден долг бекграунд повеќе од 25 години. Многу сме активни, на секои 4 години правиме меѓународни конгреси, последниот конгрес ни беше минатата година во септември месец. Во секоја година одржуваме и стручни состаноци, 4 пати во годината. Учествуваме и активни сме не само во нашата земја, имаме нели и наши физијатри и специјалисти кои што учествуваат на меѓународни конгреси, ја представуваме Македонија нели и надвор, член сме на Европското здружение на физијатри. Активни сме и наредниот стручен состанок ќе ни биде во почеток на октомври и тој ќе се однесува баш за нашата дејност, нешто новини што имаме и од страна на физикалните модалитети и искуства да размениме во стручната јавност. Да. А сето тоа се применува потоа, нели, во и во нашата земја. Се трудиме колку можеме сите тие нови трендови да ги имплементираме нели во нашата земја. Така. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам на поканата. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.